Да, да, може. Извини, извини, само Ај, ќе те барам покасно, те молам, само побрзо, брзам за Кочани. Е, баш ка за Кочани сакам да те прашам, затворениот базен во Кочани или старечкиот дом? Економијата раздвижи овај базен у градот. Во програмата на градоначалникот е зацртано да биде покриен, да биде затворен и да може да се користи во текот на целата година. И Крај, брат. Ќе идам до старечки дом да ја посетам баба. О, да ја поздравиш. Фала, брат, ајде. Кој што ќе биде изработен спрема сите норми кои што ги пропишуваат законите во прописите во градежништвото. Старечкиот дом мислам дека е направен според сите модерни стандарди. Па затоа и купив банани и јаболки. Затворениот базен. Катната гаража во Кочани или паркот на Луковија? Сите работи што ги направија за Кочани, нешто што највеќе ми испунува е катната гаража. Нека бе, добри, сега бе ти, бе. Еј, ломе. А! Брат, де биди малку позитивен, што се те луѓето направиле, добро е. Биди позитивен малку се. Вози се добре, добро се направили луѓето. Добре, ајде. Па пази, кажав ти има, е, катната гаража, само имам таму лош спомен, паднав од седми спрат, боле ме половината, уште си имам проблеми. Жив си? Еј, да. Добар сам, бе, по бајачки нема лек. Алум се со половина, ама добро, ајде. Типските живеалишта на Заев или мостовите на Кочанска река? Дека наскоро ќе започне изградбата на типски живеалишта со соодветни услови за живеење за 24 семејства. Зоран Заев доаѓа човек, направи зградата. Доаѓаа и други, ама никој не направи. Знаем дека си ти дека се заебаваш со мене. Не се заебавам, значи такви се овие мостови, овие мостови се од иднината. Кај нас се први, кај нас почнаа први да ги прават, сега ќе почнат и по други држави и градови да ги прават. Е, тука мостовите на Кочанска река, шетам си таму со женска ми и имам многу убави спомени од Кочанските мостови. Романтика. А во Штип одиш често? Штип ми е одма тука блиску до Кочани, да. Е, адреналинскиот рекреативен центар во Штип или детската градинка? Леле, леле. Пази, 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 нема да паднеш. Абе, ова нема ни у Европа, бро. Осеќаш ли го адреналин? Не! Абе, јас сега го адреналин. Ќе скапам. Пази, пази тука, кеј! Извинете, како ја фаќам? Следна вежба, Mountain Climbers. Ајде, зок. Ајде, чуш. Пази, само нема да паднеш. Ќе паднам, ќе паднам, ја го сеќам тоа. Нема, не. Не, лизам. Од тука се фаќа. Помеѓу населбите Железничка и Пребег ќе направиме нова детска градинка. Па, е, па, бе, дека е тато градинката, бе, ти не се жали, најнова е оваа, градоначалникот само што ја направи, само тука ќе треба да рипнем. Ајде, ја прв ќе рипнем. Ќе рипнем, бе. Ајде. Ја не можам. Опа! Ајде, син, ајде, чекајте. Не ме заебавај. Ајде, син, рипни, рипни. Е, тука нема што да правиме, бе, адреналинскиот центар. Многу ми е јако кога се спуштам од рил. Многу јак адреналин има таму. Тоа е, мора да идете. Не сте биле таму? Не. Тоа е невозможна работа. Летиш на кров? Па нешто слично на тоа. Океј, ај уште едно, може? Кажи ми, градскиот пазар во Виница или гумената брана на Карбинци? Која ќе се состои од отворен и затворен дел и две нивоа, кат и приземје. Во затворениот дел се планирани дуќани кои ќе бидат наменети за продажба на овошје, зеленчук, млечни и месни производи. Сабајле станам си, купам си млечни производи, месни производи, овошје, зеленчук, се што има тука. Ова е така наречената гумена брана на река Брегалница покрај село Карбинци. Многу убаво е направил градоначалникот, бе. Теј, алал нека му е. Водата толку што е бистра, не можеш ни да ја видиш. Гумената брана. Гумената брана. Знаеш ли зашо? Зошто? Фрлам се од време на време даската таму, ласт, застанам така и бух, многу јако. Многу јако, треба да дојдеш ти. Многу јако. Била ли си? Била ли? Не си? Многу јако, не. Не сум била. И па треба да дојдеш да видиш. Треба да дојдеш да видиш. Добро. Што да Тоа ли е, кажам? Се, оти се брзам за Кочани. Да, да, ајде, чао. Фала ти многу. Ништо. Ајде. Јас сум Мартин Кировски, а вие гледајте, читајте и следете ги Слободен печат.